ovoj narod da živemo strah, da živemo ponižen. Pogledajte tamo što napravila včera, koga trebaše se bira pred celom na združenijeta na novinarite. Ispratila vozači, daktilografi, sekretarki, monteri, od makedonskata televizija da se prijava neka se novinari samo na nametka svoj čovjek, čovjek od vlasta za predsjedatelja na združenijeta. Isto to upravljava sindikata, isto to upravljava sojuzom sa studentite. Ne ostavlja ništa u ova zemlja da nego iz Valka, da nego iz Kogana. Zato, poštovani građani, tuka leži odgovor. Zašto ova teško vreme, vreme? Nema štrajkovi, nema protesti, nema sovjeri, nema blokadi. Ama zašto u isto vreme? Socijaldemokratski od Sovjetski pravi najmasovnite, najjevenite, mitnici od svake svega. Kako beše možno,
Ja volim ova zemlja, nikomu na pamet da ne mu padne, da go izbriše na milosti od jazi, i mi go vedi neki ne nadati, mi ni go izrešajte na Evropska unija. A svega koga pije, patriotike dojela, to je kako nikdo ne piše, ne pišila, ne pišila svega. Во септември во Нјујорк се одржуваше Генералното собрание на Обединетите нации. Сите председатели, премиери од цел свет се собраа на едно место. Вистинска прилика за една земја како што е Македонија да се бори за своите интереси. Патриотот Гуевски наместо на отиде во Нјујорк, отиде во Чешиново и Обешево. Вчера и завчера во Лисабонот во Португалија се одржува НАТО самит. Па сите председатели, премиери на чело со американскиот Обама се на едно место. Таму каде што треба да се одлучува за нашата имена, патриотот Груевски наместо во Лисабон реши да сади дрва, да ни ја засади вината покрај крстот на Бонот. Почитувани граѓани, после 5 години, на секого во Македонија го е потполно јасно. Со Груевски и фамилијата, нема економија, нема инвестиции, нема пари, нема работа, нема правда, нема достоинство. Со Груевски и фамилијата, нема подобар живот, нема едина, нема НАТО, нема Европска унија. Со Груевски и фамилијата има и ќе има сиромаштва, ќе има беда, има неработеност, има криминал, има корупција, има силенчество. Груевски и фамилијата веќе не се власт во оваа земја. Груевски и фамилијата се проблем на оваа земја. Проблем што треба и мова да се реши. Ја знам дека ова е период во кој очите на огромен број наши граѓани се свртени кон нас, кон социјал-демократскиот сојуз. И тие што не подржуваат, и тие што не подржуваат, ама ја сакаат Македонија и загрижени се за ова што се случува. Прашањето што стопати на ден го слушаме, што чекате? Зошто не преземете нешто? Зошто не ме покренете, не ме повикате? Бидете поошни, бидете порадикални. И не да се одговорам. Ние во Социјал-демократскиот сојуз сме наполно свесни за огромната одговорност што ја носиме во овие тешки времиња за народот и државата. И бидете убедени, нема да бидете шараме. Тоа што треба да го направиме, ќе го направиме. Нашата должност ќе ја исполниме. Пак е покора. Народот дава власт, народот зема власт. Силата, моќта, одлуката не е во никого од нас поделно, само во сите нас заедно. Ово е проблем, проблем што се вика Никола Груевски и фамилијата. Првиот е на избори, вториот е од улица. Социјал-демократскиот сојуз е подготвен и за првото, и за второто. Заради државата, заради стабилността, заради мирото и спокојството во секое наше семејство, заради мирата на нашите деца, подобро е за сите тоа да се случи на избори. И затоа, Социјал-демократскиот сојуз од вечера ја почнува битката за преземни и парламентарни избори.
Първият шефът, готови на коалиционните партнери на ВМРО да помагат. И они е по-малините, и они е по-малите. И они от македонска, и они от друга етничка припадност да се решат, да се определят, да се изяснат на која страна се и за каква едина се залагат. И словено, ги повикуваме и сите парламентарни партии, председателите од власта, веднаш за два месеци во забрзана процедура, да ги донесеме неопходните измени на изборниот закон, да го прочистиме и изчистиме бирачкиот список и веднаш по тоа да го распустиме парламентот и да одиме на предвидени парламентарни. Една порака директно до Гуевски. Господине Гуевски, ако на вистина толку и верувате на анкетите, ако толку се убедени дека народот ве сака, ве почитува и ве поддржува, па дајте му шанса на народот да одлучува. Ајде да одиме на избори. Почитувани граѓани, драги пријатели, ве молам, апелирам, останете храбри, останете решителни. Во оваа битка за подобар, достоинствен живот, во овој општонационален марш кон и за едината на Македонија, придружете ли се, бидете со нас, да бидеме заедно, да тргнеме заедно.